На иницијатива на градоначалникот Костадин Костадинов, а со одлука на Советот, Општина Струмица го објави јавниот повик за пројавување интерес за ослободување од плаќање на надомест за престој на деца на самохрани родители во градинките Детска радост и Виножито во Струмица. Правото на партиципација во овие градинки се остварува за дете на семејство на самохрани родители кои земаат плата пониска од просечната месечно исплатена нето плата или на вработени лица кои живеат на територијата на општина Струмица. Самохрани родители кои влегуваат во оваа категорија имаат право на ослободување и плаќање надомест за престој на овие деца во тековната 2024 година, започнувајќи од 1 јануари до 31 декември, се родителите на деца на кои еден од родителот е починат, еден од родителот е непознат или детето е од разведен брак. За поднесување на пријава треба да се исполнуваат веќе спомнатите критериуми, а рокот за јавниот повик трае 10 дена од денот на објавувањето. За да бидат прифатени пријавите, целокупната документација е потребно да се достави исклучиво по препорачена пошта или лично во архивата на Општина Струмица во запечатен плик на кој е означено дека станува збор за овој јавен повик.